Да. Здраво, здраво, дечки. Тук сме денеска на Държавното първенство в бодибилдинг и фитнес на Македония. При нас е дом на Арама, овде се одржува. Държавното почнува во 19.00, во 15 часот имаме мерене и кратко интервју. Сакам да се заблагодарам најмногу на нашата федерација за бодибилдинг и фитнес на Македонија, можноста што ми ја даде да го снимам се тоа во видео. Одме внатре да видиме како е целиот процес на надпреварувачите, внесување боја, загревање, неколку кратки прашања после мерењето и да видиме во кои категории имаме конкуренција денес и какви форми има. Тоа е тоа. Дечки, живите во видеото и не заборавајте на лайк, да го препратите овоа и на субскрајб. Се гледаме внатре. Ајде. Здраво. Здраво. Тука сме заедно со Катерина Попева, Кирил Светковски, Илија Божинов, доктор Стоменов Александар, Борче, Атанас Минилев од Сурбица, Ивица Стојчевски, Сумија Тодоровски, Мартин Белнедовски од Берово, Дарко Бојовски, Дарио Треговски. Како знам и долгогодишен надпреварувач, по која категорија ќе се надпреваруваш денес? Во Буди Фитнес. Започнав со бикини, но тоа беше кратко, така да Буди Фитнес ми е категорија во која што се надпреварувам секогаш. Во менс физик. Денес се надпреварувам во бодибилдинг до 90 кила и класик физик. 89 килограми, тоа е полутешка. Во бодибилдинг до 70 килограми. Па до 80 килограми. Бодибилдинг? Да. Класик физик. Овој пат во бикини, јуниори, тинс и сениори. Категорија мен физик, над 180. Во категории физик тинс до 19 години, менс физик до 23 и бодибилдинг тинс до 19. Во бодибилдинг јуниори до 23 години и во бодибилдинг сениори на 90 кило, тешка категорија. Кога би издвоила една реченица за твоите припреми, која би била таа? Stay hungry, останете гладни. Предизвикувачки. Дисциплина. Интензивни. Доста интересно. Па, доста интересно и доста тешко. Минимално стрес и многу верување во себе. Тешки, ама издржливи. Дисциплина, гладување. Дисциплина и самоувереност. Уживање. Искрено долг процес, понекогаш е било и тешко, не е секогаш било баш наједноставно, али у суштина тоа е тоа. Фала ти премногу на интервјуто и ти посакам висок пласман. Ништо, фала ти на тебе. Дечки, ние еве со Даре се начекавме по пат и дојдовме малце на мала пауза. Имавме пауза измеѓу мерењето и, како да кажам, веќе регистрација, мерење и после тоа те уствари надпреварувањето. Тогаш почнува. Че јадиме сега. Даре нема да јаде. Он веќе заврши со јадење и со полнење. Кај него одиме само со шо одиме, Даре? Со кафе. Одиме сама. Зашо е кафето уствари? Кафето со намена уште до толку да ми го дехидрира телото за пред да стапам на сцена. Даре, ти уствари минатото над преварување испадна у пошорцевиеве, за тие што не знаат, категориите со шорцеви таму не се оценуваат нозе. Да. И е стрикно горен дел и по тој триангл, така? Така, така, мейн физик. така, повеќе гледаат симетрија, баланс, да нема премногу мускулатура, тоа на англиски како би го нарекле beach body, така би го рекле тоа. Да, естетик повеќе. Повеќе естетика да има, линии повеќе, а не до толку масово мускулатура да иде како што има големина, во бодибилдинг. Значи не прифаќа толку многу таа категорија. Да. А сега ќе испаднеш и во бодибилдинг, така? Каде што сме на маса повеќе. На маса повеќе се оценуваат и нозе, значи ти не си од оние мен физик надпреварувачи кои не вежбаат нозе, само горе се пукот. Тоа тоа, јас ти ја види формата, бидејќи Даре вежба во теретаната кај што работам и феноменално. Хвала, хвала. Дечки, мерењето заврши. Супер помина, скоро у 90% на сите надпреварувачи му земавме интервју, така да одиме сега да апнеме нешто, јас ќе јадам некоја си кускус салата со вода. Од стрес не ми се јаде, заборавив на јадење, ама тука сме пак малце, подолга пауза измеѓу оброци имав овој пат и тоа е тоа вода. И се гледаме во април со мене, па се надевам дека ќе има некој да ми направи интервју. Тоа е сам на себе ќе си направам интервју тогаш. А денеска му посакувам среќа и висок пласман на сите надпреварувачи. И тоа е тоа. Се гледаме во 17.00 од надпреварувањето. Чао, чао. Бекстейдж. Опа, Даре. Врв, врв, врв. Он може да се облечете, може да се облечете.
Че поминеме да видиме шо има. Ајде. Опа. Че да видиме шо има тука. Тоа. Се спрема целиот екипаж. Браво, дечки. Браво се. Топ. Сите дечки се во одлична форма според мене. Е нанесување на боја. Втор слој како што можеш да видам. Топ. Чеја да видиме на овакви шоја. Не, се прска тоа предизначено. Гоги, овој пат како тренер, а? Да. Кога започнаа вашите припреми и соработка со Мија за низиното надпреварување? Соработка да почнеше со завршетот на последниот надпревар кој што ги имаше точно пред една година, исто во октомври. Започнавме поради тоа што сакаше видео до кај може, до која крајност да однесе формата. Предходната сезона се такмичеше во велнес, но според тоа јас што го гледав уште од стартот, видов дека има простор многу повеќе и многу подобитна биде во бикини. Овој пат одлучивме бикини да биде категоријата која ќе пробаме. Така, а со кој предизвик се соочите ти и Мија за време на еве овие припреми една година точно? Па, најголимиот предизвик беше да настапиме на бина. Сакавме да оставиме малце поголем простор за целото, да го оставиме да речеме за април или за нареден октомври. Но ете, решивме да биде ова сега и не направивме грешка дефинитивно. Дефинитивно е, јас го делам исто мислење со тебе. Кулкава беше твојата улога и дали успеа да влијаш на Мија, на нејзиниот ментален склоп и дисциплина за времето на цели овие припреми? Па види, со оглед на тоа кога го снимавме видеото со мена, кога се такмичев предходната полусезона, мислам дека и самиот знаеш у видеото спомнавме, ништо се поменав. Така да, дефинитивно бев и до најлошата ситуација и до најдобрата ситуација која ќе стане збор за припреми. И знаев кога точно како да изреагирам, кога треба да ја смирам, кога треба да стиснам газ, кога треба да стиснам кочница. Најголемиот проблем кој што го прават такмичарите или да не излезат спремни или да излезат премногу спремни каде што ризикуваат мускул. Која е твојата порака за младите такмичари што тек до прва се размислуваат да испаднат на такмичење? Без размислување, квалитетна офсезона, квалитетни припреми со добар тренер кој што ќе го изберат и што е најбитно од се да веруваат на еден човек и на еден тренер. Фала ти на одвоеното време и се надевам на висок пласман. Фала ти. Овде сме денес заедно со? Исмаил Шафкети. Тренер на? Ендри Тазири. Океј, супер. Кога започна вашата соработка? Пред две години започнавме со соработка, ова ни е првиот настан. Прв настан, надпревар да. После две години, да. Што не е уопште мал период. Да. Кој е најголемиот предизвик кој го имавте за време на припремите со него? Па има премногу предизвици, не е лесно да се такмичуваш 9 месеци, треба да вежбаш, исхрана, диета, не значи ништо не е лесно. Јас. Кога сме веќе кај дисциплина и ментален склоп на надпреварувачот, дали успеј колкава беше твоето влијание врз неговиот ментален склоп и дисциплина? Моето влијание гледаш не вежбам 3 месеци за да го спремам њуму, иначе да, многу треба време, треба и ментално и физички и све. Која е твојата порака за младите надпреварувачи што се уште не испаднале на сцената, а се замислуваат и се двоумат исто време? Ако се замислуваат, се двоумат, значи треба да еднаш барем да пробат, ако сакат иднина со овој спор да имат, значи мора еднаш барем да пробат да видат што како е. Фала ти на одвоеното време и ви посакувам највисок пласман. Фала. Денес сме овде заедно со Давид Цветановски. Давид, во која категорија ќе се надпреварваш денес? Во тинс до 19 години. Добро. Класик физик, мен физик? Класик физик, она. Окей. Опиши го со 2-3 збора твојот пат до државното првенство. Па, тешко, исцрпно и тоа е. Фала ти многу на интервјуто и ти посакувам највисок пласман. Денеска сме овде заедно со Илиријана Сани. Мило ми е, Илирен. Фала ти многу за интервјуто вака во тешки услови. Во која категорија ќе се надпреварува денес, Илирен? Менс физик сениор. Ова ми е втор пат што излезам. Пред една година и пол, мислам, беше првиот пат што излезам. Сега е втор пат. Да. Браво. Опиши ги со 2-3 збора твоите припреми.
дисциплина е първо, после са другите. Първото отмечание ми беше малце по-тежко, ама ова беше най-лесният. Вече си се навикнал на процесът. Да. Хвала ти много на интервюто и ти посаквам висок пласман. Тук сме с отдел от публиката. Овде сме заедно с... Хазар. Кой ти е фаворит, сакам да знам и за кога? 45 години има човеков, значи прекрасен е. Значи топ се спремил и... Подръжка за Чичко Драган и от мене, за годините да. И за спремност. Супер си, Чичо. Само на... Честитки сакам на ти. Фала, честитам пред се. Фала, победник си в коя категория? До 80 кг. Честитки. Имам по деликатни прашвания за разлика от правите. Кое от последните 6 недели ти беше най-тежко? Па, последните 3 недели. Последните 3 недели. Да, пощо... Правихме ротация голема, с нула хидрати има в денови, тежко и кардио много, без сила, знаеш. Ясно. Коя храна ти беше постоянно в мисля, при това не смеше да я ядиш па се до ден днес? Реално нема в некои махи со храната, бидейки задните години имав такво изкуство, не се тъхмичав, ама много внимав на храната, не из храната. И така да... Това ти е първо тъкмичение, така? Да, първо, али се спремам и по-дълги години съм бил, значи, в някои форми. Ясно. Най-голема потежкотия при позинг припремите? Па да, реално за първ път тоа ми е малко, има в трема се разбира, дека първ път ми е како на секој. Ама помина тоа, значи се е школа, как ще викаме, за наредния път по-добри во пози. Точно. Кой ти е... Най-голем идол и мотивация от бодибилдинг сцената на светско ниво. Бодибилдер, кой ти е идол? Реално от светскиот идол немам, ама имам от македонскиот, а той е мојот тренер Тоше. Тоше? Да, па от мали нози го пратам него. Да го поздравим и него. Го поздравам от срце. Хвала ти много на интервјуто. Се надеваме дека ќе гледам още много успеси от тебе. Млад господине, от кафе сега на... От кафе на победа. Тоа е тоа. Ти си победник во колку категории денеска? Во 3. Категориите беа, уште еднаш да ја повториме за гледачи? Категориите беа Men's Physique Teens до 19, Men's Physique Juniori до 23 и Bodybuilding Teens до 19. Топ. Е, сега малце одиме со по-деликатните прашања, што се само за победниците, а тоа е кој од последните 6 недели ти беше најтешка? И зошто? Дефинитивно последната, дека беше најекстремна со диетата, беше 5 дена празнење од јагле хидрати комплет и последните 2 полнење со јагле хидрати. И сол на минимално. Која храна ти беше постојано во мисли, пошто еве кажавме дека тоа е најголемиот проблем во бодибилдингот, а не смееше да ја конзумираш до денес? Постојано? Палачинки, дефинитивно. Тоа е. Повеќе од една единствена храна, повеќе ми беше на мисли само како човек да се најадам обемно, да не чувствувам глад по цел ден. Тоа ми беше на мисли цел период. Палачинки и општо тотална глад, така? Тотална глад, да. Значи месо, леп, семине достигаш. Значи една добра маса полна со јадење. Најголема потешкотија која се соочи за време на позинг припремите, а сакам и да откриеш и која беше last minute промена во твоите припреми, пошто те знам и приватно. Позите најтешки ми беа дека ја нагло свртев од Men's Physique на bodybuilding и малце ми играше трикови во главата тоа дали сега да позирам како Men's Physique или како bodybuilder. И повеќе беше таа промена од минута на минута тоа. Инаку лес минат тоа, малце се збрга пептен кога требаше да позирам во Men's Physique категорија, а ми ја пуштија песната за Bodybuilding Teens и ме збрка тоа комплет. Добро, тоа се во живо проблеми што се дешаваат. И кога сме веќе кај светската естрада, бодибилдинг, кој ти е бодибилдерот кој што црпиш најмногу мотивација и инспирација за да го правиш ова и да продолжиш понад? За мене е Крис Бамстед, тоа од Класик Физик, а ако збориме Опен, за Хади Чупан. Фала ти многу и се надевам уште многу успеси. Тоа.
Да го прогласиме. Абсолютният шампион по бодибилдинг за оваа година е Илија Божинов. Тук пред нас сега сме со нашиот абсолютен шампион. Името твое уште еднаш? Илија Божинов. Во кои категории се надпреваруваше, во кои категории освои прво место и абсолютно се подразбира на сите? Да, се надправа во бодибилдинг до 90 кила, каде освои прво место. Абсолютен бев исто во бодибилдинг. Исто се надпреварува во класик физик, каде исто освои таму прво место. Супер. Честитки. Сега со малце по-деликатни прашања за разлика од преджеска. Да. А тоа е, која од последните 6 недели ти беше најисцрпувачка и најтешка? Во секоја смисла на зборот. Да. Искрено, можам да кажам до третата недела дека беше окей. После третата недела последните 3, значи... последните 3 беа најнапорни. Тука веќе осетив и умор, а требаше да држам интензитет на тренингот. И тука осетив стварно умор, да, последните 3 недели веќе, и тука видов најголем исто промени во телото. Значи, кога сме кај уморот, гладта и сите тие работи, која храна постојано ти беше у мисли, а не смееше да јадиш до ден денеска? Да, тоа што ќе јадам после. Чизбургер и чизкейк и вафл со аерокрем, банана и сладолет. Тоа е тоа. Да. Кога сме кај позинг припремите, се соочили со некаква потешкотија при позирање и припреми? Кога би било тоа? Да, позинг ми беше многу слаба страна. Позинг почнав да учам последните 3 месеци и уложив доста време. Значи, после кариот што имав стабајле правев 20 минути позинг и после тренингот што имав поплатни исто 20 минути позинг секој ден. Во рок најмалку 2 месеци, така да и мислам дека го подобрив многу повеќе. И секако уште имам да подобрам, али и можам да кажам во сета припрема најтешко и се боев дали ќе позирам добро. Тоа малку. Јасно. Кој надпревар ти ова? Искрено прв. Прв надпревар ти. За прв надпревар си одличен. Да, фала многу. Апсолутно. Фала. Последно прашање. Кога сме на светска естрада веќе, у кој бодибилдер најмногу наоѓаш мотивација и инспирација за да го правиш нешто во и да продолжиш да го правиш? Да. Искрено ги имам неколку кои ги пратам и ги гледам секој ден. Мотивација си ме Крис Бамстед секако. Секогаш го сакав менс физик, али телото не ми е за менс физик. Мускулите ми повеќе одговараат на класик, затоа не учествувам во менс физик. Ми се допаѓа Райан Тери. Искрено исто и Сади Хаджович, така да би рекол тие три. Наравно, ако одиме многу, многу поназад Арнолд, секако, али за сега што и настапуваат и понатаму се Крис Бамстед, Андреу Деу и Райан Тери. Фала ти многу, се надевам че гледам уште многу пехари и медали од тебе и први место. Фала и на тебе. И се гледам у некој друго издание. Честитки, прво пред се. У кој категорија освои прво место? Класик физик. Честитки, кога сме веќе кај по-деликатните прашања за разлика од првиот дел, преска намерењето, кои од последните 6 недели ти беа најтешки? Или која недела ти беше најтешка? Искрено, во почеток не беше, мислам, на почетокот беше потешко, пошто оно прв пат искачам и од сегашно бил као послаб, па качив нагло килаже и таа промена она, не смееш да јадеш. Али, например, после 6 недели пред шоу, беше се окей. Као, немав никакви подешкоти. И кардио... Последните 6 недели скрос. Много лесно. И кардио стана лесно, и тренинг. Све беше по-лесно. Топ, супер. Која храна ти беше постојано во мисли, а не смееше да ја јадиш за време на припремите? Пилешко со те и сендвич со пилешко крцкаво. Јасно. Еве веќе прв пат ти е така. Која потешкотија ја имаше ти за време на позинг припремите? На почеток само да ги задржувам, пошто беше као ги учам маглите и се до тоа, али со тек на време, како по-лин стануваш, се гледаш боли и стана по-лесно. Така. Кога сме веќе на светската сцена, бодибилдинг, кој е бодибилдерот што те инспирира, мотивира и те тера да го правиш се тоа во? Би кажал Сибам, логично, боше класик.
али од old school би кажал Дорен Јејц. Фала ти многу на интервјуто, се надевам дека ќе гледаме уште многу медали и пехари кај тебе и долги успеси. Фала и на вас. Дарио, честитки. Фала ти, Боро. Освоиме прво место во кој категорија? Бодибилдинг до 23 години, јуниори и сениори 90 кг плюс. Тешка категорија. Топ. Е, сега малце по-деликатни прашања за разлика од претходно. Секако само за победници се вие. Кој од последните 6 недели ти беше најтешко? Ниједна. Не ми беше тешко, брат, уживав. Уживаш, тоа е најбитно да се уживи у процесите, јас мислам. Која исхрана ти беше постојано умисли, а не смееше да јадиш до ден денеска? Гравче, тавче. Класика македонска. И бурек, ајвар, еврокрем, нутела, ракија, да, много ствари. Најголема потешкотија што се соочи ти со неа за време на позинг припремите? Грчеви. Имав страшни грчеви, не ми помагаше ни теори, ни магнезиум, ама некако научив да позирам кроз грчот. Значи, буквално прегаска позирав back double biceps, или ти задна дупла бицепс. Добре. И имав константен грч у десната задна ложа, ама некако научив као да се исклучам и да не мислам на тоа. Значи, он ме држи и држам го ја него, не му давам. Не му се даваш, не му се даваш, се виде на бинето. Имав многу проблеми, значи некако пати, не знам кој приме ти, али ми отиде малце ногата, ама тоа е се заради грчот, не е заради неувежбаниот позиг. Склоп на цела оваа работа е тоа. Да, мора да има некој... Кога сме веќе на светска естрада, кој ти е најголема мотивација и инспирација за да го продолжиш и да го правиш ова? Не ми е телефонот у мене, али на позадината го имам Маркус Рухал и може да се каже од класик Крис Бамсет, искрено, затоа што ликот е и бодибилдер, и татко, и инфлуенсер, и јутубер, и се може, и пак е најболје. Тачно. Фала ти многу на интервјуто и се надевам уште многу вакви пехари и медали ќе гледам од те. Фала ти понудата на поганот. Здраво, овде сме заедно со Чичко Драган. Инаку Драган Стечевски, попознат како Чичко Драган. Долгогодишен наш натпреварувач, мислам најстар бевше денеска. 10 години такмичар, години 45 плюс. Која беше од последните 6 за Чичко Драган најтешка недела од припремите? Искрено да ви кажам, последната недела. 6 дена бев без сол и без јаглени хидрати и стане беше тешко. Кој знае, кој е поминал таа работа со постење, би рекол, знае како изгледа. Јасно. Кога сме кај исхраната, еве, која храна ти беше константно во мисли, а не смееше да ја јадиш за време на овие припреми? Да ви кажем искрено вака, кога има надпревар, после надпреварот секогаш помислувам на тестенин искрено и во прв план ми е или сендвич или пица. Меѓутоа вечер најверојатно ќе јадам пица. Најголема потешкотија еве општо гледано со годините наназад што си ја имал да ја совладаш за време на позинг припремите. Позингот, првата почетната поза некако ми е, би рекол, малку потешка, не знам зошто. Страничните и позади, мислам дека ми се добро совладани. Ете, се надевам дека во скоро еднина ќе работам малку и на тоа, бидејќи формава се ја темпирам за Diamond Купот, што треба да следи на 27. А после тоа одма одиме на светски куп во Шпанија. Се надевам дека формата горе-доле малку ќе изоштрам уште одредени нијанси. И се надевам дека барем би успеал да влезам во финалето, пошто тоа ми е и целта. И посакувам највисок пласман. Во финални 6 да влезам, па после тоа, како ќе кажат судиите, така. Ти си еве постар, за разлика од сите нас. Кој ти е така идол, што гледаш најмногу инспирација и мотивација од него за да го правиш ова, од светска гледна точка, па макар и од македонска? Па секако ќе го спомнам Арнолд Шварценегер, он е еден и единствен. Се сеќавам баш дека сум бил средно со еден мој пријател. Сме вежбале во подрумска просторија, на минус 50 степени, значи на толку ладно, шипките не се ни фаќаат, меѓутоа ете, сме имали инспирација, сме вежбале, Шварценегер беше на зидот таму на како постер стајан и ајде ќе вежбаме како Шварценегер и така не остане уште тогаш. Паралелно се занимавав со атлетика, од кој 12 години тренирав, до моја 24-ти, од моја 24-та до ден денес, еве сум 21 години активен со фитнесот. 10 години сум надпреварувач и целта ми е да ете малку, ете како што може да забележите, се надпреварував и со помладата генерација, популација, да. Ствари. Целта ми е малку да ги подстигнеме помлади да се занимаваат со спорт,
затоа што некако многу затаива во последно време спортот кај младите, така да се надевам барем ете за некој ќе видам инспирација и ќе покрене иницијатива да. Точно, да се надевам дека и овие интервјуа исто ќе покренат. Се надевам. Поздрав до цела наша младина и ако им треба некој совет може да ми се обратат. Тука сум им ставам на располагање. Секогаш со позитивна енергија сум, така да слободно може секогаш да се обрати. Хвала ти многу. Благодарам и на вас. Се надевам дека ќе гледаме уште медали, уште пехари од тебе и успеси и ќе му се радуваме заедно. Здраве, само здраве, да. Здраве, нека е на прво место, па след останата ќе видиме како ќе се. Хвала ти многу за интервјуот. Хвала на вас, неодговорно. Мија, честитки. Хвала ти многу. Кои категории се надпреваруваше денес? Бикини, тинс, јуниори и сениори. Честитки. Како прво прашање, која е од последните 6 недели ти беше најтешка? Па искрено, втората, третата недела пред такмичење, затоа што последната недела е еуфорија и се заборава на тешкиот дел. Така. А кога сме веќе ете кај исхраната како едно од потешкотите, кој оброк ти беше константно во мисли, но не смееше да го јадиш? Искрено, најмногу имав потреба од хидрати, така да оризови галети и ориз. Едва и чекав тоа да го јадам, да се наполнам пред бина. Јасно. А ете кога сме кај позингот, ти си млад надпреварувач. Која беше потешкотијата која ја совлада? Може би транзициите од поза во поза. Кој светски бодибилдер или женско ти е најголема инспирација и мотивација за да го правиш ова? Искрено, не можам да одвојам една личност, затоа што сите што се во овој спорт се целосно посветени на тоа што го прават и сите ме мотивираат и јас да продолжам понатаму. Јас. Фала ти многу за интервјуто и се надевам дека ќе гледам уште многу успеси и медали од тебе. Фала ти на тебе. Палјо Класик Опен. Точно. Следно надпреварување, се гледаме овде. На Палјо Класик, а да дадеме еден краток заклучок и моје видување на целото ова надпреварување. Дечки, само излегувајте во поголем број, да имаме подобра конкуренција, за да видиме уште подобри форми и различности, што во спорт најдобро се одликува со различности. Порака до сите млади, што се долго време во ова ги поканувам да учествуваат во ова и благодарение огромно сакам да изразам до Фитнес и Бодибилдинг Федерацијата на Македонија за можноста што ми ја даде да направам интервју и да присуствам на оваков еден од единствените надпревари во Македонија. Сакам само да ве замолам за една работа, а тоа е лайк, шер и subscribe.